Star Skopjanec, Boem, duša boemska. Денеска полни 70 години. Неговите песни се пеева низ цела Југославија и беа невидени хитови. Сега се селиме со Линк во Германија, каде што ќе се чуеме со него, и потоа заедно со песна ќе се расположиме за 2 мај. Добар ден, јас сум Ухарем Србезовски. Денес ми е роден ден, полнам 70 години. Брзо исчезне времето. Ги поздравувам сите луѓе во Македонија, посебно моите фанови. Ги има во огромен број. И имам една единствена, искрена порака и желба, а тоа е да останете сите дома, да ја победиме ова корона и да ја избркаме едноставно надвор од Македонија, па да дојде тоа време, старото време, пак да дојдам доле и да се пееме заедно со Александар, со Дац, па и да си живееме како што живеевме порано. Значи, од Германија, поздрав на сите во Македонија. Ухарам. Кад сам срео друга свог, пријателја јединог, најсречни беше дан, јер не бејах више сам. Песма нас је тешила, судба нам се смешила, али вихор судба зле, од мене га одведе. Еј, рамо, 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 друже мој, рамо, рамо, друже мој, да ли чујеш језај мој? Еј, рамо, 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 друже мој, рамо, рамо, друже мој, да ли чујеш језај мој? Jer ti si dotišao, bolji život našao. Ali ipak nadam se, i zovem te, vrati se, vrati mi se, ramo ti, sudbine smo iste mi. Ej, ramo, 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 druže moj, ramo, ramo, druže moj, da li čuješ je caj moj? Ej, ramo, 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 druže moj, ramo, ramo, druže moj, da li čuješ je caj moj? Kad sam sreo druga svog, prijatelja jedinog, najsrećni беше dan, jer ne bejah više sam. Aj, ramo, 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 druže moj, ramo, ramo, druže moj, da li čuješ jecaj moj? Aj, ramo, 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 druže moj, ramo, ramo, brate moj, da li čuješ jecaj moj?